Сакам да нагласам дека сме сите еднакви, дека нема различности меѓу нас и дека секој си е свој, секој си е добар на свој начин. Некој може повеќе, некој помалку. Не треба да правиме делби и да речеме, на пример, ние ако сме во колички, не треба да не дружат луѓето за тоа, заради тоа, или некој ако е со Даунов синдром, не треба да го одбегнуваат. Да не ја гледа, колку ќе седе со него, се преша личноста и нејзината способност. Имам желба да вежбам. Се надевам дека после оваа ревија дека ќе има уште повеќе инклузивни програми слични на ова и дека малце барем 1%, ако не повеќе, дека свеста кај граѓаните ќе порасне, дека и овие лица не се поразлични од останатите. Ти си љубов, јас сум љубов, не е чудо, не е чудо што ние ги сакаме сите. Доколку сакам да одам во парк, еве вака, на пример, на воздух, да речам, пак, на пример, некои места немаат рампи, имаат скали, или каде што има рампи, па се направени како адреналински рампи, што и нормален човек би се исплашил да оди по неа. На пример, до училиште, пак со кола, на пример, ние, на пример, и дупките што се на улиците, да речем, повеќе ги осеќаме дека кај нас и рабетот и мускулите сѐ е послабо. Поголемо внимание, огромно внимание треба на овие деца да се обрне, бидејќи овие деца не се поразлични од другите деца. Овие деца се исто како и сите други дечиња што идат во градинка, истите придобивки што ги имаат тие деца треба и овие деца да ги имаат. Не треба да бидат изолирани од другите деца.